Под мотото «Со знаење се постигнува успех, со упорност се доаѓа до целта, а со взаемна почит се гради со живот». Учениците и вработените од Основното училиште Никола Карев го обележаа патрониот празник. Воедно одадоа посебна почит на 111 годишнината од загинувањето на председателот на Крушевската република Никола Карев. На Свечената академија за одбележување на празникот присутните ги поздрави веле директорот на училиштето Благојче Стојановски. Нашето училиште достојно го носи името на овој голем револуционер. Достојно се представува на сите надпревари и постигнува успеси на сите поли. Учениците достојно го представуваат нашето училиште, нашиот град, но и нашата земја и надвор од границите на Република Македонија. Вредно да се спомена успесите на нашите литерати кои учествуваа во Трст, Република Италија и Нови Сад. Нашите направувачи по англиски јазик, нашите геолози, географичари и секако спортисти кои се пласираа на државни надпревари и на нашето училиште му донесува многу награди и признание. Во ведниот дел од Свечената академија му припадна на училишниот хор и оркестар, кој и оваа година беше под диригентската палка на маестро Кирчо Крстев. Утрово пак представници од Општина Кочани, ученици и раководниот тим на училиштето положија свечот свеќе на споменикот на Никола Карев во градскиот парк. Горда сум што работев во тоа училиште на 40 години и не можам никогаш да се одделам од училиштето. Повеќе времето како пензионер го поминувам во Скопје кај моите деца, чувајки ги внуците, но сепак кога ќе дојдам во Кочани не можам а да не поминам во училиштето, затоа што училиштето е наш втор дом. Денеска ние дојдовме овде за да му дадеме почест на нашиот патрон Никола Карев, кој што пред 111 години на денешен ден умрел во селото Райчани. Исто така, вчера имавте прилика да ја погледнете академијата, а денеска сите сме овде за да покажеме колку всушност ни значи нашето училиште. Учениците годинава преку Свечената академија и судражините во неја пратија порака до сите дека не сакаат војни, оружје и омраза и истакнаа дека нивното оружје е чистата и невина детска душа. Нивната војна е сознаењето и желбата за наука, а љубовта и почитувањето нивно мото за градење на заеднички свет во кој ќе има место за сите. Се пееја песни и се читеше поезија за мир и љубов меѓу луѓето.